почитувани граѓани, почитувани пријатели. Ве поздравувам денес од влезот на Хратово, овде на мостот на Хратовска река, кој интензивно се работи, се реконструира, се гради и коловозот и пашечките патеки. Се гради целокупниот исток и се развива како никогаш досега. Во изминатите 2,5 години покажавме што е вистинска грижа за секој граѓанин. И инфраструктурно, но и со мерки преку кои што парите ги враќаме назад кај граѓаните. Го цениме трудот. Минималната плата беше мизерни и срамни 9000 денари и ВМРО ДПМН со години ја држеше на тоа ниво. За кратко време, за само 2,5 години, ја покачивме за 60% и таа денес е 14500 денари. 12000 стечени работници денеска добиваат месечен надоместок до пензионирање од над 8000 денари. И ова ветување го реализиравме. Тоа е разликата помеѓу ВМРО и СДСМ. Пари за граѓаните имало секогаш, има и денес. Само треба да се работи одговорно и домаќински. Состојбата е тешка. Се бориме против последиците од коронавирусот. Сите погодини од кризата добиваат институционална и солидарна помош од државата. Еве ќе кажам само за Кратово. 521 лица ја користи мерката за субвенции на плати од 14500 денари и 50% покривање на придонесите од државата. А 1856 лица добиле платежни картички од последниот пакет на мерки на владата. Во целиот овој исток, 24400 лица добивале вакви субвенции, а 54100 лица добија веќе платежни картички. И овој број, и ова поддршка ќе се зголемува со владата предводена од СДСМ и со новиот пакет на мерки од почетокот на август. Има разлика, почитувани пријатели. Ова општество, во кое ВМРО ДПМН 11 години газеше врз достоинството на луѓето, особено кон сиромашните и стечајците. Денес го направивме да биде општество во кое се помага на најранливите, на најсиромашните. Држава која се стреми сите да имаат и да уживаат еднакви права и можности. Значи, се можело, почитувани пријатели. Сега одиме понатаму. Нема веќе одложување. Следен чекор е правосудството мора да се прочисти од корумпираните и нечесни суди и обвинители. Има и чесни исклучоци во судството и обвинителството. Но воведуваме систем во следниот мандат, преку кој што по автоматски начин ќе се разрушуваат и суди и обвинители кои што не ја делат правдата, кои што ги застаруваат предметите и работат спротивно на интересите и на правата на граѓаните. Време е за ред и дисциплина во сите институции. Функционерите и институциите мора да се крајно транспарентни, отчетни и чесни. Законски ќе бидат обврзани да ги објавуваат сите службени трошоци во извршната судска и локална власт, а за оние кои нечесно работат, ќе има големи санкции и последици. Администрацијата ќе мора да биде департизирана, ќе биде намалена за 20% за да функционира во интерес на граѓаните. Нема веќе патни трошоци за пратениците во собранието. Тоа водеше кон голема злоупотреба. Тоа е разликата помеѓу СДСМ и ВМРО ДПМН. Ние се грижиме за сите граѓани, тие се грижат само за нивниот џеп. Затоа на 15 јули, почитувани граѓани, без двоумење, определете се и гласајте за коалицијата Можеме предводена од СДСМ. Тоа е најголемата, најмоќна, најразнолика коалиција на било кој предвремени и редовни парламентарни избори. Се бориме за нов мандат, за целосно враќање на редот и на правдата во земјата. Заедно можеме.